kratki najavi za denes. Започна судењето за дивата струшка депонија. Уштедна кривична пријава за палење трскаво струга поднесе Државниот инспекторат за животна средина. Пандемијата и прележаната болест од COVID вирусот оставаат последици врз менталното здравје кај луѓето. Домашните туристи ретко ангажираат водичи за разгледи на окрити околината. Почина принцот Филип, сопругот на англиската кралица. Со содржините на дневникот започнуваме повременската прогноза. Останете со нас. Во Охрид денес студено утро со невообичаено ниски температури. Во текот на денот сончево и потопло време со пораст на максималните дневни температури кои достигнаа до 10 степени Целзиусови. Во текот на ноќта кон сабота ведро и свежо, но и потопло. Во сабота во југозападна, западна и северозападна Европа умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд проследени со ветер. На север од Скандинавија врнежи од снег. Во останатите предели од Европа сончево со локална облачност и свежо со температури под повеќе годишниот просек. Утре на Балканскиот полуостров ќе преовладува сончево време со локална облачност, ќе биде потопло, но и понатаму со температури под повеќе годишниот просек. Максималните дневни температури на Балканот во интервал од 9 до 17 степени Целзиусови. Во сабота во Македонија уште едно студено утро со температури повисоки од денешните во интервал од минус 4 до плюс 3 степени. Во текот на денот сончево и потопло со дополнителен пораст на максималните температури и југозападен и југоисточен ветер. Максималните дневни температури во Македонија утре 12 односно 22 степени Целзиусови. Во Охрид во сабота сончево и топло време со слаб ветер, минималната 0, максималната 14 степени. Во недела, понеделник и вторник сончево време, ќе има локална облачност, но ќе биде топло со дневна температура во пораст, ќе достигне 16, 17 односно 18 степени Целзиусови. Маркет број 1. Потврдено. Компир млад 1 килограм 59 денари. Кашкавал Едамер или Гауда Бела Фарм 150 грама 49 денари. Ослич филети Фреш Кетч 500 грама 135 денари. Сушара 18 метри 359 денари. Кам, купувај мудро. За шестиот роденден на Комодита Хоум ви нудиме над 600 производи со вртоглави попусти. Пет класични перници за само 495 денари. Душек Алоевера 2999 денари. Двојна постелнина Run Force 1899 денари. Јорган Medium Line 850 денари. Комодита Хоум. Одличен избор на ламинати од Swiss Krono по супер цени во Carmen Bau Center. Ламинат од 8 мм по цена од 399, од 9 мм за 459 и од 12 мм за 599 денари. Сите со гратис подлога и лајсни. Уште и голем избор на ламинати по цени од 250 денари за метар квадратен. Улица Железничка, број 3. Телефон 046-258-285. Carmen Bau Center.
Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ. Денеска во Струга започна судскиот процес за дивата струшка депонија. Македонското здружение на млади правници ги тужи Министерството за животна средина и просторно планирање, Општина Струга и јавното предпријатие Комунално Струга поради непреземање мерки за справување со депонијата, со што го повредиле правото за здрава животна средина. По неколкуте неуспешни кривични пријави против непознат сторител, ова е прва граѓанска тужба за струшката депонија. Со изнесување на аргументите утрово започна судската постапка за струшката депонија. Во основниот суд Струга се одржа првото рочиште по поднесената граѓанска тужба од страна на Македонското здружение на млади правници кои бараат итно да се престане со депонирање на отпад и дислокација на градската депонија. После направеното вештачење дека депонијата која во самиот град ја загадува почвата, реката, Охридското езеро, со што предизвикува штетни последици врз здравјето на луѓето, тужени се Министерството за животна средина, Општина Струга и Комуналното предпријатие. Со тужбата е предложено изведување доказ вештачење, со кое вештачење ќе утврдиме дека постоењето на ваквата депонија и сега, и во иднина, ќе представува една сериозна опасност по здравјето и животот на луѓето, на животната средина, и со тоа предложени се конкретни мерки во смисла на дислокација на депонијата од местото кое што се наоѓа. Тужените ги застапуваа правобранителство и адвокатски застапници, но во рочиште е закажано за 25 мај и увид на самата депонија. Овој судски процес, според тужителите, ќе биде основа за решавање на проблемот со сите диви депонији во државата. Можноста на судската власт да се реафирмира како трета власт во државата заедно со законодавната и извршната власт и евентуалната судска пракса која што би произлегла од оваа постапка, која што потоа би можела да биде применлива и на депонијата во Русино, на депонијата во Дрисла, во Буково и на сите други илегални депонии. Дислокацијата на депониите во регионот е една од клучните забелешки на УНЕСКО, но надлежните со години си ја префрлуваат вината. Ова е прва судска постапка врз основа на граѓанска тужба во земјава. Тожителите велат правдата ќе ја бараат и на Европскиот суд за човекови права во Страсбург. Нова кривична пријава за палење трски и насипување шут во Охридското езеро во Струшко поднесе Државниот инспекторат за животна средина. Државниот инспекторат за животна средина активно соработува со Оделението за внатрешни работи Струга во откривање и санкционирање на уништувањето на природното наследство на Струшкото крајбрежје. Во заедничка координација во март оваа година обезбедија докази против лице што ангажирало градежна механизација за насипување и рамнење на делот крај брежјето со шут и земја. На локацијата исто така биле забележани и траги од опожарена трска. Овие активности резултираат со недозволена крајбрежна трансформација и уништување на пределот за што е подготвена кривична пријава. Пријавата Државниот инспекторат за животна средина денес ја поднесол до надлежното јавно обвинителство. Правниот основ на тужбата е членот 230 од Кривичниот законник за грозување на животната средина и природата со отпадни материи, според кој може да се изрече казна затвор од 3 месеци до 3 години, објаснуваат од инспекторатот. Оттаму порачуваат дека нема да дозволат загадување на животната средина, особено во регион кој е впишан на листата на УНЕСКО како светско природно и културно наследство. Пандемијата и прележаната болест COVID-19 оставаат последици врз менталното здравје кај луѓето. Еминентниот професор, невропсихијатар Методи Чепреганов препорачува нормално живење по прележаната болест и јакнење на собственото его. За излез од пандемијата, вели, клучот е во нас, придржување кон препорачаните мерки и колективна имунизација. Пандемијата и прележувањето COVID-19 оставаат последици врз менталното здравје на луѓето. Македонскиот еминентен професор, невропсихијатар Методи Чепреганов, препорачува како да си помогнат луѓето кои го прележале вирусот и да се опорават по преживеаниот стрес од болеста. Може да земат некој анксиолитик и да го јачат собственото его, затоа што ми го прележал вирусот, имат имунитет, и треба да продолжат да живеат еден нормален живот. Рестриктивните мерки треба да ги почитуваме, земат витамини, штом го прележале вирусот, работата е завршена. И мора се помери со тоа, дека е окей.
Ја имам тука пред мене техничар кој има сега во овој момент, има прележано и човекот си живее најнормален живот. Невропсихијатарот Чепреганов споделува дека негови еминентни светски колеги пандемијата ја оценуваат како биолошка трета светска војна. Професорот е загрижен дека во следните 2 до 5 години ќе се појават 3 здравствени пореметувања кај луѓето, анксиозно-депресивни состојби, отуѓување и појава на психосоматски болести. Заради пролонгираниот стрес од пандемијата, подоцна ќе се појават инфаркти, хернии, бронхијална астма, алергии, а укажува на излезот од пандемијата. Клучот е во нас, во нашиот ментален склоп, во нашето однесување, во нашата одговорност према сето ово што се случува. Ако сме неодговорни, инфекцијата ќе тлее и ќе царува. Ако сме одговорни, ние ќе успееме да ја стопираме. Најважниот фактор во сето ова е да створиме некаков колективен имунитет, а тој може да се створи само преку вакцинација. Сите тие заговори што ги слушат, пишуваат разни луѓе, за мене карактеропати, мислам дека не се социјат памет, морам тоа да го кажам. Мојот народ е многу емотивен, троши емоции без потреба. Секоја емоција, секој психоемотивен наплив, афект ја стеснува свеста, го пораметува логичното мислење, кој е главниот проблем. Нема друг излез од ова зло, војна, осен почитување на рестриктивните мерки и колективната имунизација, порачува професор доктор Методи Чепреганов. Вкупната бројка на пациенти позитивни и суспектни на коронавирусот кои се лекуваат на инфективните оддели во главниот град и во болниците низ земјава е 1699 и има околу 300 празни болнички кревети во ковид центрите. По извештаите на болниците кои пристигнуваат в Министерството за здравство на дневна основа, во изминатите 24 часа, во ковид центрите во болниците низ земјава е пријавено дека се лекуваат вкупно 1013 пациенти позитивни и суспектни на коронавирусот. Во ковид центарот во Охрид има хоспитализирано 110 пациенти, а во Струга 22 болни. Во Охрид, според последниот извештај на Институтот за јавно здравје, регистрирани се вкупно 902 активни случаи на инфицирани со вирусот, додека во Струга бројот на активни случаи е многу понизок и изнесува 300 лица. Лицата со интелектуална попреченост да добијат приоритет во имунизацијата по предходно спроведена детална анализа на здравствената состојба. Бараат од регионалниот центар порака по последниот смртен случај на 19-годишната девојка со Даунов синдром во Битола. Тие со допис до Министерствата за здравство и труд и социјална политика и Народниот правобранител побараат да преземат дополнителни мерки со кои ќе осигураат соодветна здравствена заштита во услови на пандемија со коронавирусот за оваа ранлива категорија на граѓани. Денеска и Народниот правобранител препорача на владата да изврши измена на постојниот национален план за вакцинација против COVID-19 и во приоритетни групи да се опфатат лицата со попреченост, давателите на услуги за поддршка на овие лица без разлика дали тоа се членови на нивните семејства или се ангажирани лица задолжени за давање грижа, нега, третман, рехабилитација, образование и како и лица кои им пружаат услуги за лична асистенција. Истовремено, Народниот правобранител бара вакцините да бидат дистрибуирани правично и дава препораки како да се олесни процесот на вакцинација на овие лица. Домашните туристи многу ретко ангажираат туристички водичи за разглед на Охрид и околината. Мислат дека знаат се за културно-историските знаменитости и најмногу уживаат на Охридското крајбрежје. Слабата финансиска моќ на домашните туристи е главната причина за тоа, велат туристичките работници. Македонските туристи кои доаѓаат во посета на Охрид мислат дека знаат се за градот и околината. Во многу ретки случаи ангажираат туристички водич за разглед на културно-историските знаменитости, вели Љупчо Стојковски Лепи, туристички работник. Додава дека тоа не е случај само со домашните туристи, туку и со охриѓани. Стојковски ја споменува Мечкина дупка на Галичица и прашува колку охриѓани знаат каде се наоѓа и дали некогаш ја посетиле. Можам слободно да кажам дека и ние од Охрид не знаеме све за Охрид, за Охридската околија, Охридското езеро, Галичица. Значи, тие нормално прашуваат за тури, но многу поретко, пошто најчесто доаѓаат со
собствен превоз и ги посетуваат најчесто плажите, поредко културните знаменитости. Иако интересот за организирани разгледи не е голем, сепак има многу мал број на домашни гости кои се одлучуваат да ангажираат локални водичи. Доколку се одлучат за организиран разглед, бараат контакт преку туристичка агенција или се јавуваат на мобилен телефон кај избраниот водич. Најчесто е со кајче прошетка на делот до Канео, до Лабино. Исто така имат прошетки некои што се заинтересирани за Галичица, за планинарење, но многу се ретки, тоа можам да кажам, пошто, како да кажам, нашето сваќање, по ќе му се каже цена, например, на нив или нема да ми одговарат, или ќе одговорам за тие пари, аз можам и сам да појдам таму. Главна причина за избегнување на туристичките разгледи низ градот и околината е слабата финансиска моќ на домашните туристи, а не само убедувањето дека на домашните гости им се познати сите културно-историски знаменитости на Охрид и околината. На крилата на победата над Металург, охридските ракометари патуваат во Битола, каде ги очекува нов предизвик, екипата на Еврофарм Пелистер 2. Бодовите од овој дуел се необходни. Охриѓани се фаворити, но во двата досегашни пријателски надпревари, младите битолчани се покажаа поуспешни. Повистинското дерби полно со неизвестност пресврти и заслужената победа обезбедена во последните секунди над Металург, градскиот ракометен клуб Охрид го очекува нов сериозен предизвик. Во недела на гостински терен треба да се победи втората екипа на Еврофарм Пелистер. Една добра екипа која што сака да се надигрува независно против кого игра. Ние имаме фаворитската улога. И доколку сакаме да ја оствариме нашата цела, тоа е до година да играме во европските купови, мора да извојуваме победа на овој надпревар. Познато е дека битолчани играат без притисок, дека главен адут им е одбраната, опасноста доаѓа од бековите Другишки, Талески и Петровиќ. Она што е непознато е променливата игра на помладите играчи, како Стуилевски, Атанасиевич, па не се знае кој играч ќе се истакне. Иако охријани се фаворити, треба да се напомене дека оваа сезона два пати мора да им честитаат на противниците. Според Андоновски, поразите во пријателските надпревари се должат на полежерната игра која не е репер за вистинскиот квалитет на ракометниот колектив од Охрид. Сгубивме на два пријателски надпревари, но тоа се воиграваше екипата, се пробува комбинации, се гледаше кој како може да одговори на обврските и мислам дека тие надпревари не треба да бидат репер за она што ќе се случува во недела. Капитенот на гладиаторите ветува максимална ангажираност, особено во одбраната, која секогаш е клучна за победа. Дуелот Еврофарм Пелистер 2 со Охрид е закажан за во недела со почеток во 16 часот. Почина британскиот принц Филип. Принцот Филип, кој повеќе од 7 децении беше во брак со кралицата Елизабета II, почина денеска на 99 годишна возраст, потврди кралското семејство на Фейсбук. Со длабоко жалење, незиното височество кралица соопштува дека незиниот сакан сопруг, принцот Филип, војводата од Единбург, почина мирно утрово во замокот Виндзор, објави Бакингамската палата, не наведувајќи ги причините за смртта. Принцот Филип, кој во јуни требаше да наполни 100 години, во изминатиот период се лекуваше во лондонските болници поради проблеми со срцето. Тој по големиот дел од своето време го поминуваше на имотот во Норфолк, а заедно со кралицата се пресели во замокот Виндзор за време на минатогодишниот карантин поради COVID-19. Во ноември минатата година Елизабета и Филип одбележаа 73 години брак. Денеска знамињата низ Велика Британија се спуштени на половина копие во знак на жалост. Да ги погледнеме и останатите вести од светот. Се повеќе земји ограничуваат вакцината на AstraZeneca на постари лица од 60 години. Шпанија, Холандија, Португалија и Франција објавија дека ќе ограничат употребата на вакцината на оние над 60 години, откако регулаторите забележаа поврзаност меѓу вакцината и ретките случаи на згрчување на крв кај помлади лица. Мадрид објави дека ќе продолжи да користи вакцината за лица на возраст од 60 до 65 години, проследено со вакцинација на втората приоритетна група на возраст од 66 до 69. Луѓето помлади од 60 години ќе примат друга вакцина, соопшти владата.
Француското здравствено тело пак денес треба да објави дека оние под 55 години кои веќе ја примиле првата доза на AstraZeneca ќе бидат вакцинирани со втора доза со вакцината месенџер РНК, изјави министерот за здравство Оливие Веран. Холандската влада исто така ќе ограничи вакцинацијата со AstraZeneca на над 60 години, потврди министерот за здравство Уго де Јонг. Португалија привремено ја прекина употребата на оваа вакцина кај помлади од 60 години. Координаторот на работната група Хенрике Мело рече дека одлуката ќе има многу мало влијание врз целокупната програма за вакцинација. Европската агенција за лекови објави дека има извештај за 169 случаи на ретко нарушување на формирање на тромб за 34 милиони дози вакцина AstraZeneca, односно еден случај на 100.000 вакцинирани по 60 годишна возраст. Повеќе од овие случаи се пријавени кај жени по 60 години во рок од 2 недели по вакцинирањето. Австралија веќе ја удвои нарачката за вакцината на Pfizer според премиерот Скот Морисон по одлуката за ограничување на употребата на вакцината на AstraZeneca. Додоцна во четвртокот, Австралија ја засноваше својата програма за вакцинација во голема мера на вакцината AstraZeneca, од која нарача 50 милиони дози доволно да се вакцинира цела нација од 25 милиони луѓе во две дози. Покрај повиците за смирување од Лондон, Даблин и Вашингтон, нови насилства избија синоќа во Северна Ирска, која последната недела ја потресуваат со години невидени нереди. Во Белфаст, специјалната полиција се соочи со републиканските демонстранти и беше гаѓана со камења и молотови коктели додека се обидуваше да раздели маса собрани луѓе да се упатат кон унионистите. Во насилствата досега се повредени повеќе од 50 припадници на полицијата. Во три децении, кога загинаа 3.500 луѓе во немири меѓу републиканците, главно католици, кои се поборници за обединувањето на Ирска и протестантските унионисти, поборници за припадност кон Обединетото кралство. Нови насилства избија, иако во текот на оваа недела британскиот и ирскиот премиер повика на смирување, придружувајќи се на повиците на челниците на Северна Ирска и унионистите и републиканците, кои го осудуваат неприфатливото насилство во рамки на напнатоста и огорченоста поради Брекзитот. Брекзитот ја ослабе и онака кршливата рамнотежа со воведувањето царински контроли меѓу Обединетото кралство и Европската унија. Ким Јонг Ун ги предупреди севернокореанците да се подготват за тешка криза, која следува откако групи за човекови права изјавија дека земјата се соочува со недостиг од храна и економска нестабилност. Зборувајќи на партиска конференција, Ким Јонг Ун ја спореди ситуацијата со смртоносниот глад од 90-тите години од минатиот век. Северна Кореја затвори својата граница поради пандемијата на коронавирусот и ја замрзна трговската размена со Кина, низиниот главен економски сојуз. Веќе неколку месеци се предупредува дека народот во Северна Кореја е во тешка ситуација што се должи и на поростот на цената на пченката, главна намирница за исхрана во руралниот дел на Кореја. Земјата исто така се наоѓа под меѓународни економски санкции поради својата нуклеарна програма, ким ги повикал партиските функционери да тргнат во нов, уште потежок исцрпувачки марш со цел барем малку да му се олесни на народот. Исцрпувачки марш е термин со кој се означуваат маките на земјата за време на големата глад во 90-тите години од минатиот век, кога починаа 3 милиони луѓе во Северна Кореја. Филипинец почина откако бил принуден да направи 300 клекнувања поради кршење на полициски час и стана последната жртва на често пати бруталниот пристап на државата во спроведувањето на рестриктивните мерки. Дарен Манаок го напуштил својот дом во Дженерал Триас, град во карантин од 1 април за да купи вода. Полицијата го сопрела и му рекла да направи 100 клекнувања како казна поради кршење на мерките. Потоа бил принуден да го повторува неколку пати. На крајот направил 300 пати клекни стани. Тој доби сериозни напади во саботата, не успеавме да му помогнеме. Потоа повторно падна во бесознание, а подоцне и во кома, изјавило неговото семејство за CNN. Додале дека Манаок починал во 22 часот во саботата. Филипините се една од азиските земји со најголем број на заразени со коронавирус. Од почетокот на пандемијата до сега таму се регистрирани 819.000 случаи на заразени и 14.000 смртни случаи. Почитувани гледачи, ова е се што подготвивме за денес. Ви благодарам за вниманието. Пријатно!